Нов асфалт и улично осветлување се ставени на крак од улицата Самуилова на Кале, кој води до Музеот на современа уметност. Реконструираниот дел на улицата е со површина од 3200 метри квадратни и должина од 500 метри. Општина Центар соопшти дека стариот, дотраен и оштетен асфалт е заменет со нов и висококвалитетен и дека кракот од оваа улица е реконструиран по повеќе од 20 години во соработка со Град Скопје. На улицата Самуилова има и ново улично осветлување, а поставена е и нова хоризонтална сигнализација со цел да се обезбеди поголема безбедност на пешаците и нормален тек на сообраќајот на возилата, информира Општина Центар, најавувајќи реконструкција и на улиците Димитар Пандилов и Ганчо Хаџипанзов. Во тек е санација на улиците Ѓуро Ѓоновиќ во Маџирмаало и на улиците Петричка и Велешка, а привршува и реконструкцијата на улицата 171 во населбата Крњево.